Денеска сакам да информирам дека добивме детална потврда од нашите партнери од Велика Британија за движењето на починатиот во последните неколку месеци, она што ни беше најбитно. Од епидемиолошката анализа на овие податоци може да се заклучи дека е уште помала веројатноста да станува збор за вирусот на ебола. Исто така, во овој извештаен период добивме потврда од лабораторијата во Хамбург дека материјалот е примен. Пред еден час добивме и потврда дека започната е лабораториска анализа на материјалот, а потврдено ни е дека резултатот ќе го имаме денес доцна попладне. Сепак, како што најавивме, се до добивање на финална потврда од страна на референтната лабораторија во Хамбург, продолжуваме да постапуваме согласно медицинските протоколи. Сакам да истакнам дека засега во Македонија нема друг сомнителен случај. Лицата кои моментално се наоѓаат во карантин се во добра општа здравствена состојба и не покажуваат никакви симптоми, а особено е важно што меѓу нив нема состојба на паника и покажуваат разбирање за превентивните мерки кои ги превзема здравствениот систем. Уште еднаш сакам да повторам дека иако денеска веројатноста дека станува збор за ебола е уште помала, ние се надеваме на најдоброто, но сепак како здравствен систем сме подготвени и за справување со најлошото сценарио. Благодарам. Кога ще бъдат освободени хората в хотела, които са под карантина? Хората в хотела, които са под карантина, кога ще ги освободите? Кога ще бъдат... Штом добиеме, кажав дека официјален резултат мора да добиеме и лабораториски, иако покрај последните информации за патувањето на пациентот, уште сме посигурни дека не се работи за ебола, сепак, како што ветивме, мора да го пречекаме лабораторискиот резултат, ќе го добиеме доцна попладне и ако тој е негативен, луѓето веднаш се пуштаат од карантина. Тоа значи дека човекот не бил во Африка, не... Тоа значи дека не бил во земја со ебола. А къде е бил през последните 5-6 месеца? Казахте, че от Великобритания са ви казали къде е пътувал. Податоците ги имаме, меѓутоа тоа се лични податоци, не мора да ги кажуваме каде се патувале. За нас е битно како здравствен систем, како епидемиолози, дека не патувале во земја каде што има ебола. Ама тоа е најбитно. Никъде, където е... Никаде во тие земји каде што има ебола. Не само каде што има случај на ебола, не само Африка. Тоа е многу битно. Дали тоа значи дека денеска ќе има уште една пресконференција доколку стигнат? Да, да. Доцна попладне ги добиваме резултатите и една пресконференција. Во хотелот под карантин е и најмлад гостин, бебенце. Каква е неговата состојба? Добро е бебчето, прегледано е, добра е здравствената состојба и се што треба за бебчето дополнително. Може ли да кажете? Значи, се опрема дополнителна и храна што е потребна за бебчето, се е обезбедено. Благодарам.